заебан. Ги отворив ушите, сакав гласот да го слушнам, слушам, нема ништо, земав џоинт малку да пушнам. Ми се отворија ушите повеќе и подобро слушам. Си реков не е можно, па му се јавив на Буша. Дали е вистина тоа што го слушам на телевизија, претседателски избори, ДДВ провизија, мислев глас дека ќе слушнам, ама слушнав барање, барање од мене, да излезам на гласање, да го дадам својот глас за некој стол да лапне, да го дупи народот. Кешот да го бапне. Секој нов кандидат ветува светла иднина за секој човек во земјава кај што владее неправдина. Знам дека ова нема ништо да смени. Крадењето и желбата за моќ им се вродени и пак на крајот народот е крив за се. Ма каков претседател, каква влада, оди еби се. Гласот ми вреди и не би го дал за крадец, кој сака да го води народот како на ланец. Како не ме срам, прават предизборна кампања, на плакати се рекламираат без понуди, со барања да им се даде гласот и се ќе биде како што треба. Мора гзда ве ебам, јас не пасам трева, мора ова да се смени, зашто да има функционер, јас против моќта ќе се борам, како прав револуционер, кој за права се бори и за слободата на сите, без разлика на верата, да ги решиме проблемите кои сите ги имаме, а се правиме неми, демек ништо не се случува, па и ние имаме потреби, потреби за живот, средства за егзистенција, а не листа на кандидати, полни со препотенција кои се борат за место во ебеното собрание, кај што вистината е нема, како и целото население. Народот се плаши да се искаже јавно, зашто на крајот ќе остане и без тоа социјално кое го чека со срце за парче леб да купи. Ние не сме родени некој нас да не дупи. Долу со претседателот, владата и полицијата, да ги ебам ВМРО, СДС и целата опозиција.